Добро вечер на сите. Почитуван амбасадор на Јапонија, почитувани присутни гости, љубители на класичната гитара. Добредојдовте на втората концертна вечер од манифестацијата Ритамот на чаршијата. Оваа манифестација има за цел да ги популаризира значајните објекти во старата скопска чаршија. Јас нема многу да должам, а ќе препуштам да уживате вечерва во изведбите на нашите млади артисти, музичари, кои што ќе ни се представат со композиции, и една голема благодарност упатувам до студентите од Факултетот за музички уметности, кои што се дел од оваа манифестација. Уживајте!
Thank you.
Thank you.
Thank you.
publiko, вечерва на вистина, артистите, ми го разгалија срцето и ми ја топлија душата на ова прва манифестација насловена како ритамот на чаршијата. На вистина вечерва можевме да чуеме преку звуците и ритамот на класичната гитара, како класични изведби, така и популарни изведби. Во оваа прилика сакам пред вас да им се заблагодарам на сите вечерашни артисти, па би ги поканила на ова сцена во овој објект Чифте Аман во Ваздание. Повелете да им се заблагодарам на сите артисти, нашата Саори, повели Саори, Бора Акташ, Александра Трпковска, Матеј Детен, Георги Трајков, Робер Шумовски и Руна. Еден громовка се наплаш за овие млади петници, които на вистина вечерва се надевам на сите место пријати. Ви посакувам пријатна вечер и се гледаме следната година на ритамот на чаршијата.